Депонија во близина на ТЕЦ Осломеј. Во последните денови биле забележани повеќе машини како носат отпад на оваа локација. Загрижените жители побараа одговорност. Огранокот на ДУИ во Кичево побара од општината да го запре носењето на отпадот. Asnjë politikan, asnjë mbret dhe asnjë sulltan nuk e ka fituar luftën kundër një populli. Kryetari i komunës duhet të jetë i vetëdijshëm se në këto zona nuk ka hapësirë për deponi rajonale. Këtu nuk ka të bëjë me politikën, këtu ka të bëjë me mjedisin jetësor, ka të bëjë me të ardhmen e fëmijëve tanë. Градоначалникот на општина Кичево Александар Јовановски за ТВ21 изјави дека таму се одлага исклучиво отпадот што се вади при чистење и проширување на речното корито и ништо друго. Во јамите на рудникот ТЕЦ Осломеј се депонира сѐ што се вади од реката и од проширувањето на речното корито. За жал, како и насекаде, реката е полна со сѐ и сешто што несовесни граѓани го фрлале, вклучително и разни видови отпад. Вчера на средба со жители од неколку села, градоначалникот изјавил дека повеќе нема да се занимава со отпадот, туку ќе препушти на Министерството за екологија да ја одреди локацијата за товарење и истовар на отпад, при што побарал дури и да се одземат надлежностите на општината за управување со отпад.